Добар ден и добре дојдовте на програмата Во фокус со Силвана Павловска, која се емитува на YouTube каналот со истото име. Денес е понеделник, 5 мај 2025 година. Од македонското поетско катче денес одвоивме еден примерок или поема од почитуваната Билјана Ѓоревска. Билјана Ѓоревска. Се вика „Еден ден“. Еден ден, кога срцето ќе ти заплаче за мене, побарај ме. Ќе ти кажам убав збор, ќе те насмеам како некогаш. Еден ден, кога душата ќе те заболи за мене, побарај ме. Ќе ти го дадам мелемот со кој ги лекував твоите рани. Еден ден, кога ќе сакаш да побегнеш од себе, побарај ме. Ќе ти го покажам патот како да стигнеш до мене. Еден ден, кога мракот ќе те покрие без мене, покрај тебе, побарај ме. Ќе ти покажам како се живее сам на пуст остров. Еден ден, кога топлината ќе го напушти твоето тело, а срцето ќе престане да бие, тогаш ќе бидам до тебе. Оти ти сакаше така. Да бидеме двајцата заедно, да не се разделиме никогаш. Два студени камења исправени, еден до друг, еден покрај друг. Симболи на една љубов која не одведе во смрт на живот. Живи сме за едно чудо. Преживуваме секој нов ден. Еден ден, кога ќе се победам самата со себе низ животов, тогаш ќе се сетам на тебе, тебе кој никогаш те немаше. Тогаш кога најмногу ми требаше. Автор на поемава „Еден ден“ е Билјана Ѓоревска. Ви благодарам за вашето внимание. Се слушаме следниот пат. Пријатно.